Види, има и моменти на социјалните мрежи кога паѓа ричот, пошто се пуштаат многу платени реклами, сега ти си со органски речи, нормално дека нема да имаш многу рич. Тие периоди се обично ето Лунова година, Valentine's Day, Black Friday, тие се некои моменти кога баш паѓа ричот и ричот паѓа на Instagram и на сите социјални мрежи кога прават некој апдейт. А тоа редовно се случува. Во последниве години многу поредовно од претходно. Одма ќе приметиш дроп даун, чи спаднал ричот, окей. Нема веза, тоа не треба да спречи да не постираш.